Столчињата на тројцата советници од ВМРО-ДПМНЕ на денешната седница на Советот на општина Гостивар беа празни, а пак рацете на советниците од СДСМ се креваа за прифаќање на сите точки од дневниот ред. Отсуството на целата советничка група на ДПМНЕ и поддршката на сите одлуки од страна на СДСМ го отвора прашањето: дали има некакви поместувања во Советот во коалицирањето на овие партии со Алијанса за Албанците? ДПМНЕ е со партијата на Таравари од самото формирање на Советот, но денес ниту еден од нивните советници не се појави на седницата. Координаторот на советничката група, Лоран Страшевски, во телефонски разговор рече дека биле оправдано отсутни и дека во овој момент немало никакви промени во коалицирањето. Зоран Ангелов од СДСМ изјави дека не е ништо ново да поддржуваат одлуки во Советот и дека тоа го прават во интерес на граѓаните. Како советници од СДСМ и сметаме дека сме должни спрема овие граѓани кои што не гласале, спрема нашите гласачи, да им излеземе во пресрет. Има ли некои понуди да влезете во коалиција со Алијанса за Албанците? Или преговори? Не, сега, за сега нема ништо такво. Едно е сигурно, дел од предлозите на денешната седница немаше да поминат без гласовите на СДСМ. Какви ќе бидат натамошните случувања во Советот, останува да се види. Инаку, меѓу усвоените одлуки денес беше и финансирањето на спортските клубови. Градскиот фудбалски клуб ќе добие 3 милиони денари, додека кошаркарскиот клуб Гостивар 2 милиони денари. За ФК Форино од општинскиот буџет ќе бидат издвоени 150.000 денари, а за велосипедскиот клуб Адреналин 250.000.